Жика. Здраво. Повели. Ајше, кој дојде? Соседката. Примете го моето сочувство. Пријателите да се живи, повелете. Господ да ви помогне. Амин, амин. Господ да не ви даде друга мака. Да не го заборавиме ова. Нашиот број 5, госпоѓа Хаџер. Мило ми е. И јас. И теткава е сваќа на госпоѓа Хајри. Свекрва сум на најголемата ќерка. Господ да ги поживее тие што останаа. Многу млад отиде, штета. Е, судниот час не бира возраст. Да. Покојниот бил од познато семејство. Не знаевме. Кога видов по весниците, баш се зачудив. Сватовите ми се благородници, не сакаат да се фалат. Затоа не кажале кој е покојниот и од кое семејство е. А госпоѓа Хајрие не е многу комуникативна, не сме баш блиски. Е, навикнати се на дискреција. Не оти се држат на високо, традиција е. Дали е точно тоа што е напишано за синот? Е, еден дел. Што сѐ му се случи, какви маки преброде, тоа не го пишуваат. Прекрасно момче е тоа. На чело со мојата невеста, сите деца им се прекрасни. Е, па така се воспитани. Господин Али Риза е пензиониран началник. Така било, слушнавме. Маж и жена и двајцата влечат корени дур од сарајот. Но така е на овој свет. Во животот човек доживува сѐ. После 5 минути се знае што ќе биде. Ја, момче како лав, одеднаш отиде. Е, Господ да му ги прости гревовите. Амин.